Добар ден. Во текот на денешниот ден, во раните утрински часови, од страна на Регионалниот центар за гранични работи Север, во содејство со Единицата за брзо распоредување и полициски службеници од СВР Куманово, а по претходно издадена наредба од Основен суд Куманово, бил извршен претрес во две куќи во селата Лојане и Ваксинце, поради основано сомнение за сторено кривично дело кримчарење мигранти. При извршениот претрес во домот и помошни простории во сопственост на лицето ĆА, 66 годишен, во селото Ваксинце, пронајдени се 10 лица мигранти од Бангладеш, поради што ĆА и ФА, инаку 27 годишен, и двата од село Ваксинце, се приведени. Додека во селото Лојане, при претрес на дом и помошни простории во сопственост на 48 годишниот АА, кој е во моментот надвор од државата, биле пронајдени вкупно 18 лица мигранти, од кои 16 од Пакистан и две од Авганистан, меѓу кои и четири малолетни лица. Во врска со настанот приведено е лицето ЗА од селото Лојане. Во текот на денешниот ден, приведените лица ќе бидат изведени пред суд, мигрантите ќе бидат префрлени во прифатниот центар Виноев во Гевгелија. А до Основното обвинителство за гонење организиран криминал и корупција против овие лица ќе бидат поднесени соодветни пријави поради сомнение за сторено кривично дело кримчарење на мигранти по член 418б од Кривичниот законик на Република Северна Македонија.